кога ќе видиш дека скита вол или овце на твојот брат, не поминувај покрај нив, туку отерај ги при својот брат. Ако твојот брат не е близу или не го знаеш, дотерај ги во својата куќа, па нека останат кај тебе додека твојот брат не дојде по нив, тогаш врати му ги. Така прави со неговото осле и со неговата наметка и се што ќе изгуби твојот брат, а ти ќе го најдеш. Не ти е дозволено да поминуваш покрај неговото. Кога забележиш дека ослето на твојот брат или неговиот вол паднале на патот, не остранувај се, помогни му да ги дигне. Жената не смее да става врз себе машка облека, а машот не смее да се облекува во женски облеки. Кој го прави тоа, одвратен му е на Господ, својот Бог. Ако патем најдеш на птичјо гнездо, со птиченца или со јајца, на дрво или на земјата, а мајката лежи врз птиченцата или на јајцата, не зема ја мајката со пилињата, пушти ја мајката на слобода, а земи ги пилињата, така ќе имаш среќа и долг живот. Кога градиш нова куќа, направи ограда на покривот, за да не ја изволкаш со крв својата куќа, кога некој би паднал од неа. Не се и разни семиња во своето лозије, за да не биде изгубен целиот едногодишен приход и плодот на семето и родот на лозијето. Не впрегнувај во плуг заедно вол и осле, не облекувај се во ткаенина исткана заедно од волна и лен. Направи рези на четирите краишта на наметката со која се наметнуваш. Ако некој маж земе жена и влезе при неа, но ја замрази потоа и припише неубавини и ја озлогласи, велејки се оженив со неа, ама кога и пристапив, не ги најдов во неа знаците на девственоста. Тогаш таткото и мајката на девојката нека го земат доказот на девственоста на девојката, па нека го изнесат пред градските старешини при вратата. Потоа таткото на девојката нека им приговори на градските старешини, но овој човек му е дадов керка си за жена, ама ја замрази. Затоа и припишува се што е грдо и тврди, не ги најдов во твојата керка белезите на девственоста. Но еве ги девствените знаци на мојата керка и нека ја распострат облеката пред градските старешини. Тогаш старешините на оној град нека го земат мажот и нека го казнат, затоа што расширил лош глас за една израелска девица. Нека го казнат со глоба од стотина сребреници, па нека му ги дадат на таткото на младата жена. И таа нека му биде и натаму жена, да не може да ја отпушти додека е жив. Но ако обвинението дека не се најде десвеността во младата жена биде вистина, нека ја изведат девојката при кукината врата на незиниот татко, па луѓето на незиниот град нека ја засипуваат со камења додека не умре, зашто направила срам во Израел, предавајќи му се на блудот во татковиот дом. Така ќе го отклониш злото од својата средина. Ако некој маж биде најден како лежи со жена мажена за друг двата и мажот кој лежеше со жената и самата жена нека бидат погубени, така ќе го отклониш злото од Израел. Ако млада девица верена за некого во градот ја сретне друг човек и легне со неа, доведете ги двата при вратата на тој град, па ги обсипувајте со камења додека не умрат. Девојката зашто не викаше помош од градот, а мажот дека ја оскверни жената на својот ближен, така ќе го откорнеш злото од својата средина. Ако маж најде во полето на сврчена девојка и легне насила со неа, тогаш нека биде погубен само тој што легнал со неа, а на девојката не и прави ништо. Нема на неа вина со која би заслужувала смрт, зашто тоа е како кога некој ќе се нафрли врз својот ближен и ќе го убие. Тој ја затекна во полето, иако свршената девојка викаше, немало никој да ѝ прискокне на помош. Ако маж најде на млада девица, која не е верена, па ја грабне и легне со неа, та биде фатен на дело, тогаш мажот кој лежеше со неа, нека му даде 50 сребреници на моминиот татко, а бидејќи ја оскверни, нека ја земе за жена, да не може да ја пушти додека е жив. Нека никој не се жени со жената на својот татко и нека не ја открива татковата покривка.